Во текот на изминатиот викенд се регистрирани вкупно 368 нови случаи на територијата на целата држава. Од нив само еден случај од градот Велес. Исто така изминатиот викенд бележи еден оздравен пациент на COVID-19 од нашиот град. Надлежните информираат дека оваа есен се спремаат за посилен бран на COVID-19, но поради големите загрижувачки бројки и од овој викенд апелираат до граѓаните за посериозен пристап кон овој вирус, како и почитува на мерките како носење маска, миење на рацете и вршење чиста дезинфекција. Градоначалникот на Општина Велес Аце Коцевски и овој викенд повторно направи увид на градежните работи на повеќе локации во градот. Тој ја информираше јавноста дека продолжуваат сложените работи за санирање на слечиштето Цуцка под Долни Дуќани, за отстранување на опасните за безбедноста делови од карпите, како и дека од увид на лице место е констатирано дека при крајот тампонирање на времениот паркинг до Мало Мовче. Исто така за бетонирање се подготвува улицата Бошко Златанов во Соколана. Градоначалникот ја информираше јавноста дека завршено е бетонирањето на дел од улицата Даме Груево и Ванковци, како што извести дека продолжува со асфалтирање на патот за Сливник. Беше отворен повик за номинации на наградата за младинско учество, која се доделува во рамки на проектот на УСЕД за граѓанско учество. Наградата за младинско учество се доделува на успешни млади на возраст од 18 до 29 години, неформални групи на млади од најмалку 3 членови и младински организации кои што имаат предизвикано позитивни обштествени промени преку акции кои што адресираат проблеми од јавен интерес во Република Северна Македонија. Наградата се од Несува на акции кои што биле превземени во периодот од јануари 2019 до јуни 2020 година.